Почитувани, вчера Никола Груевски присутствуваше во циркуска представа во Скопје. Меѓутоа сгреши, требаше да оследи циркузот што го приведе и тој, Владимир Талевски и ДПМНЕ пред посторите на СДСМ во Битоло, кога протестира 20-тина наводно земјоделци, а во суштина партиски послушници. Тоа ќе го потврдиме со фактот дека вчерашниот гласноговорник Николче Петковски, председател на местен комитет на ВМРО ДПМНЕ во Паешево, е вработен во РЕК Битола со плата над 30.000 денари. Дали неговата сопруга, која е близок роднина со заменик министерот за земјоделие Кујановски, му дава за право да биде земјоделец? Кога овој човек е инженер во РЕК, а кога земјоделец? Дали ваквите негови потези му носат привилегии него и на неговото семејство да добиват субвенција од државата? Откаде тој има толку скап трактор, а вистинските земјоделци не можат да купат ни резервни делови за својата механизација? Во вчерашниот циркус игра уште Дејан Босилковски, вработен во РЕК, Маријан Цоклевски, Александар Стрезовски и Илче Котевски, сите вработени во Комуналец, како и Лјупчо Николовски, вработен во Шумска полиција. Овие луѓе кои цитат од сите граѓани се задолжници на ДПМНЕ, далеко се од земјоделци и го валкаат лицето на вистинските земјоделци. Вакви протести пред згради на опозицијата се паметат од време на фашистичка Германија и еве денес во време на Груевски и ДПМНЕ. Знаеме дека Груевски и Талевски планират уште вакви пародии, но сигурно ќе им бидат последни, бидејќи народ веќе ги препозна и ќе ги казни на наредните избори.